Дошол до тој степен сам да си ја продаде, да си ја предаде и да си ја изгуби. Значи да си ја, како да речам, Значи да ја уништи. Доброволно да ја уништи државата. И затоа сме сега и тука, и во недела, и секој ден, значи секој час од нашиот живот, еве ние што сме тука, барем знаеме, а и другите знаат што не гледаат, нели, во живо кога оди, дека сме посветени на таа цел. И тоа е мојата најголема желба. Тоа сето зашто ние тука згушно, како обични луѓе, како македонски народ, што си ја сака и сака да си ја сочува државата и татковината, да дојде што побрзо денот кога тоа и навистина ќе се повторно, нели, воспостави таа вистинска сувереност. Бидејќи сега сме под окупација, окупаторска диктатура што си го озакони со печат, со потпис, веќе и не знам на која држава се тие, бидејќи ние не сме таа држава, што тие успеа, нели, да ја уништат, да ни ја да нашата и некоја нова да воспостават што е осакатена, осквернавена, значи силувана, обесчестена и сето тоа, а сето тоа поминува, но не сме, народот не дава да помине. Тие сите што дават да помине се соучесници на тие извршители, на геноцидот, на велепредавството, нели, на промената на уставните измени, на се. Значи, ние сето тоа го оспоруваме и затоа и ставот, реков и преска ќе повторам. Значи, нас ни е многу јасно дека нема излегување на избори што организира таа. Иде ова во